Денеска овде во Županискиот суд во Пула ја дочекавме пресудата. За жал, ова ми е втора пресуда монтирана во Македонија, а изречена во друга држава. Едната беше пред Хашкиот трибунал ослободителна, а втората е тука пред Županискиот суд во Пула. Бидејќи власта, судската власт, обвинителството немаше разбирање за завршениот предмет да го заврши во нашата држава. Од денес дефинитивно заврши овој мој политички прогон кој траеше скоро две децении.